Ученици од средните училишта Перо Наков и Гоце Делчев ја посетија Телевизија Плус. Посетата е во рамки на шестиот медиумски ден кој што го организира Институтот за комуникациски студии. Средношколците се запознаа со функционирањето на медиумот, креирањето на содржините, работата на медиумските работници. Тие зборуваа за начинот на подготовка на вестите, почитувањето на новинарските стандарди, но и соочувањето со предизвиците на терен. Се зборуваше и за медиумската писменост, препознавањето на лажните вести, дезинформациите од социјалните мрежи и справувањето со нив. И на предавањата во училиште, но овде многу посликовито добија претстава како се подготвува вест, колку е значајна веста и што значи да се има вистинска вест, да знаеме да ја провериме таа вест и колку е значењето што може да се направи со една правилна или неправилна вест. За прв пат се вклучуваме во медиумска писменост, ќе продолжиме со овој проект. Многу е важно во оваа време во кое што сме опкружени со многу информации, учениците да бидат медиумски писмени, а тоа да го пренесат и дома, да знаеме што е лажна, што е вистинска вест, како да се толкува субјективноста на новинарот, како да се презентира веста и како да се направи споредба, компарација, да се оцени, да се донесе свој суд по однос на она што ни го кажуваат вестите. Учениците истакнаа дека се среќни што можат одблизу да се запознаат со функционирање на една локална телевизија. Стручно бев упатена во самиот процес на креирање на еден дневник, на една дневна програма. Имав прилика да се запознам со начинот на кој што се составува еден дневен ред, со начинот, со стручните лица кои што се вклучени, и всушност ова претставува за нас запознавање и ова е добро затоа што ние тука може да видиме дали оваа професија ни интересира, дали имаме некои компатибилности, и за секој оној кој што сака да продолжи занимава понатаму, ова е едноставно добра подготовка. И сега имам градбена основа и би имала некоја прилика, да имам прилика, би станала некоја новинарка, бидејќи јас ме интересира пишувањето и ме интересира исто така и глумењето. Годинешниот медиумски ден ИКС го организира во рамките на проектот „Употреба на новинарство засновано на факти за подигање на свеста и спротивставување на дезинформациите во медиумскиот простор во Северна Македонија, користи факти“, финансирано од Владата на Обединетото Кралство со поддршка на Британската амбасада во Скопје.